Малце касно федерацијата ни го даде распоредот за натпреварување, така да немавме доволно време да се спремаме кондиционо и физички, но костурот на екипата е тој, така да очекуваме пред се да имаме една стабилна сезона. Амбициите се присутни секако, но не со целосни сили. Важно ни е играчите да не бидат повредени, сите да се во добра здравствена и кондициона состојба и реално да гледаме квалитетен и убав фудбал. За оваа година Лигата Исток брои шест екипи. Тука се Малеш, Овче Поле, Чешиново, Карбинци, Рудар и Дојранско езеро. Сега оваа недела играме против екипата на Дојранско езеро, па и така се смета веќе дерби на колата, како можам да го наречам. Стадионот веќе е во подготовка, може да забележите дека се обележуваат линиите, ставени се нови канти за отпадоци на трибините, да ја подигнеме оваа јавна комунална свест меѓу навивачите и дури да искористам оваа прилика да апелирам на навивачите, значи ќе бидат поставени на неколку метри канти, таму да се фрлаат отпадоците од кеси, од разни флаши со вода и така натаму. Да, интересот е голем, јавноста очекува веќе подолг период да има спортски настани, така јавно ги повикувам сите во недела да ги бодриме играчите на ОФК Малеш.